Продолжува победничката серија на екипите на КИТ ГО Пехчево и на Брегалница. Во Неготино тимот на КИТ ГО беше подобар од домаќинот Вардар и сосема заслужено ги освои трите бода. Во првиот дел немаше голови, а единствениот гол падна во 50-тата минута, а стрелец на голот беше Бобан Мариќ. Победата можеше да биде уште поголема ако Бобан Мариќ реализираше 100 на 100-та шанса и ако го реализираше ударот од 11 метри, но стативата беше сојузник на голманот на Вардар Мирко Соколов. На градскиот стадион во Штип Брегалница го скрши отпорот на Партизан Обршани во второто полувреме, откако првиот дел заврши без голови. Стрелци на головите за Брегалница беа Наумов и Велиновски. Веќе во третото првенствено коло на програмата ќе биде толку очекуваниот натпревар помеѓу екипите на КИТ ГО и на Брегалница. Овој дерби натпревар ќе биде фудбалски празник за Пехчево и уште од сега владее голем интерес и се најавува голема посетеност од страна на љубителите на фудбалот. Натпреварот КИТ ГО Брегалница ќе се одигра во недела, 2 септември, со почеток во 16 часот и 15 минути. Еве ги комплетните резултати од ова второ коло. Брегалница, Партизан Обршани, 2 спрема 0. Кожух Детонит, 1 спрема 0. Вардар Неготино КИТ ГО Пехчево, 0 спрема 1. Плачковица Тиквеш, 1 спрема 1 и Борец Каменица Саса, 3 спрема 0. Табела. Брегалница, Борец и КИТ ГО се на чело на табелата со по шест бодови, следува Кожух на четврто кој има четири. Петто место за Партизан Обршани, три бода, шесто место Тиквеш, два бода. Плачковица на седмото има еден бод, осмо, девето и 10-то место за екипите на Каменица Саса, Вардар Неготино и Детонит, кои немаат освоено бодови.